Укинување на казните за екстерното оценување, почитување на колективните договори за исплата на плати, како и нивно зголемување. Ова се барањата на Синдикатот за образование и наука и култура, кои за понеделник го најавија генералниот штрајк. Бараме укинување на сите глоби или казни кои што се донесени за екстерното оценување. Значи, не сме ние децидни дека сме против екстерното оценување, туку само укинување на сите казни. Со оглед на фактот дека никаде екстерното не се санкционира со такви високи казни, кои што многу и во многу развиени европски држави не се применуваат толкави високи казни, ние сметаме дека тоа го почитуваме законот за екстерното се, меѓутоа без наградување и без казнување. Понатамо, барањето ни е администрацијата да се води на еден дневник, или на пишаниот, или електронскиот. Со оглед да имаме со електронскиот навистина многу проблеми. Еве, сега четврта недела, него го нема за користење. Минималниот број на ученици во паралелка да не биде 24, него да биде 15 и така натаму, што ако се отворат разговорите, нели ќе и како ќе бидат и тие ставени на дневен ред. Имаме веќе трета година донесено колективен договор, меѓутоа истиот не се применува во делот на финансиите, што за вработените секако е најважно. Од СОНК велат дека досега неколку пати побарале средба со министерот Абдулахим Адеми, но досега не ја оствариле. Адеми пак ги повика и родителите и учениците во понеделник да продолжат со настава. Нивниот пристап беше со уцени и со закани, тогаш за професорите во Штип и еве што се случи, значи професорите се реши проблемот со професорите на законски начин и тогаш им кажав дека овај не е пристап за социјален диалог со државните институции. Јас сум отворен за диалог и пак ќе повторам, нивните барања може да се разгледат само на заедничка средба. Штрајкот ќе започне во 7:30 кога започнуваат часовите на првата смена, а ќе трае до 13:30. Во СОНК Тетово се децидни, ако штрајкот започне во понеделник, ќе трае се додека не се исполнат нивните барања.